Жестока дебата во собранието, претениците на социјалдемократите велат функционерите на власта нема да избегаат од правдата. Од ВМРО ДПМН велат заканите нема да ги донесат социјалдемократите на власт. Кажвате дека се работи за некаква платформа, за некаква дестабилизација, за Сорос, за платеници. Колешке Кузмановски, вие кажувате за вашето потомство, за вашите најблиски кои што биле осудени за ВМРО. Има многу такви. Има и други луѓе кои што се бореле за оваа држава, за Македонија, за суверенитетот, за независност. Меѓутоа, вашето не е приказ обстанок на Македонија. Вашата борба сите овие дена е за обстанок и заштита на криминалите на Груевски. Уште не дојдени на власт летате во облак. Абре луѓе. Знаете како, не едно СЈО, 10 СЈО-а да направите. Не закани, не што сакате правите. Не запирате ово. Не е само ради нас. Предавство имате направено во историјата, пукнате филмот, луѓе. Пукнате филмот. Застанете кај сте тргнале, ставите си прстот на главата и сватете дека е полно веќе. Нема каде. Не знам што ѓавол ве тера вака да тера. Предходно дел од пратениците на СДСМ и коалицијата ја напуштија денешната седница откако најавија дека повеќе нема да го користат правото на реплики и контрареплики, а преседавачот Трајко Велјановски го посочија за главен виновник за одолговлекувањето на расправата. Велјановски вели додека трае конститутивната седница нема намера да стане од преседателското столче и дека работи строго по деловникот. Господине Велјановски, конечно. Или работете деловнички за доброто на граѓаните, или напуштете ја таа фотеља. Јас работам строго по деловникот, господине Кирацовски. А застанување на столчето, ќе почекате малку. Кој ќе заврши конститутивната седница? Антонио Милошовски од ВМРО ДПМН апелираше да не се преземаат чекори, кои ќе ја влошат и онака чувствителната ситуација. Социјалдемократите велат се за дебата, но откако ќе се избере нов преседател на собранието. Нека не ве лаже паметот, да правите било какви чекори кои ќе ги зголемат тензиите во ова собрание. Инциденти посакува само оне кој што е оптеретен со истите и постојано ги повторува од таа говорница. Ова е осмо продолжение на конститутивната седница. Пратеникот Крсто Муковски е само четврт говорник, а на неговиот говор за реплика се имаат пријавено 70 пратеници.